Големи шумски пожари на истокот. Од вчера попладне гори на планината Голак. Ова е втор поголем пожар во Делчевско, а сега зафати 100 хектари со борова шума. Според надлежните, огнот бил потпален од неколку страни. Најпрво избувнал на местото викано Ѓорѓови колиби, во атарот на селото Разловци, Делчевско, а подоцна се проширил и кон Пехчево и Берово, поради што на терен е излезено со повеќе противпожарни единици. Во гасењето на пожарот беа уклучени екипи од Територијалната противпожарна единица од Делчево, како и екипа од Шумското стопанство од Голак од Делчево и една екипа од Шумско стопанство од општина Пехчево. Во текот на вчерашниот ден, во гасењето на пожарот овие единици учествуваат до 21 часот, пошто поради вечерните часови екипите се повлекоа и повторно со гасење на пожарот се продолжи во 6 часот изутрина. Утрово е продолжено со гасењето на пожарот. Ангажирани се и вработени во јавните комунални претпријатија и училиштата. До пладне огнот е ставен под контрола. Според последните информации од терен, пожарот е скоро локализиран, значи голем дел од гаснењето на пожарот е завршен. Надлежните се сомневаат дека причината за пожарот е човечки фактор. Минатата недела во пожар кој избувна во аторот на селото Драмче, Делчевско, изгореа 40 хектари со дабова и борова шума. Во Штипско гореше на Пенуш. Огнените јазици проголтаа над 50 хектари нискостеблеста шума и дабови дрвја, а во Свети Николско во пожар изгореа 6 хектари дабова шума.